засале дарови и ги потрпувале во земја. И така верувале дека оплодуваат утробата на мајка богиња за да даде поголем род, следната година, здравје, берекет во поле и така дале. Значи, дарем се состоиле од млечни производи, житарици, овошје, месо од, да, од домашни животни и така. На пример, има и статуетки правени, на пример, кога го болела нога, фигура на нога направила од керамика и донел тука, ја потрпала во земја и му две-три стави статуетки така на него. Значи, тој е дел како светилиште Света планина за изведување на обред. Сега исто така искористува природна капа и направиле обсерваторија. Што е карактеристично за обсерваторија, треба да има едно централно место за посматрање на сите маркери. За секој посебно, ако се помераме, така може да се направат секаде безброј маркери, ама не е ефикасен. Така да астрономската ми позиција е таблата каде господите се. Од тука се посматрат сите маркери за сонце и месечина. Во таблата па лево ниската шилеста карпа што се гледа, е средина карпа изработен маркер за зимска краткодневница. Кој е најмал ден, а најголем ноќ во годината, е изград на сонце на 22 декември за појавата на. Од него лево и десно има уште еден маркер, тие се за минимално и максимално отстапување на полна месечина. Само сонцето кога изгрева во зимскиот период, по тој слична патека изгрева месечина во летен период. Затоа тие маркери.